Лицата со попреченост претставуваат категорија на граѓани кои сѐ уште се наоѓаат на маргините на општеството. Соочени со предизвиците кои ги наметна пандемијата, тие сѐ уште се со проблемот на изолација во средината во која живеат, заради што уште еднаш се покажа дека на овие лица им е неопходна општествена заштита во сите сфери на животот: здравството, образованието, работните односи и други области. Вака објаснуваат од Здружението на лица со интелектуална попреченост „Порака од Струмица“, кои изработија мини кампања за одбележување на денешниот Меѓународен ден на лицата со попреченост. Имено тие со видео приказни ги презентираа своите лични карактеристики и потребата од унапредување на правата и слободите и статусот на оваа категорија граѓани. Изработија четири кратки приказни со совети за заштита во услови на пандемија и совети за спречување на ширењето на вирусот. Од Здружението „Порака“ уште еднаш ја потенцира Конвенцијата за правата на лицата со попреченост, која претставува меѓународен договор за човекови права на Обединетите нации, наменет за заштита на правата и достоинството на лицата со попреченост. Оваа конвенција е дизајнирана на начин преку кој се создаваат механизми за спроведување на повеќе активности од сите чинители на општеството, со цел да овозможат коригирање на лошата положба на лицата со попреченост и унапредување и нивно учество во граѓанската, политичката, економската, општествената и културната сфера со подеднакви можности. Сѐ уште е потребно да се работи континуирано и да се посвети соодветно внимание на лицата со попреченост. Областите во кои треба да се работи се образованието, вработувањето, домувањето, социјалната заштита. Кога и да помислиме на овие лица, секогаш треба да тргнеме од начелата на достапност, ефикасност, континуираност, правичност, сеопфатност и квалитетен и сигурен третман, велат од Здружението „Порака“, кој годинава заради пандемијата нема да го одржат традиционалниот настан како претходните години, туку активностите ќе бидат сведени на онлајн и медиумска кампања. „Порака од Струмица“ изработи инфографици на кои се презентирани податоци за она што е сработено последните две години, а во насока на водечка идеја на активностите оваа година, а кои се однесуваат на зајакнување на транспарентноста и отчетноста на организацијата.